Поминуваме на точката 2. Предлог заклучок за известување за конечност на резултатите од гласањето за избор на членови на Совет на општина Тетово за остатокот од изборниот период. Врз основа на член 31, став 2, точките 21, 22, 35 и член 135, став 2, член 147 и член 148, став 2 од Изборниот законик и член 66 од Деловникот на Државната изборна комисија, број 01-1322/1, донесен на 6.7.2017 година, и одлуката за измена на Деловникот на Државната изборна комисија, број 08-588/1, од 1.3.2019 година, Државната изборна комисија на седница одржана на 23.8.2022 година го донесува следниот заклучок за известување на конечот на резултатите од гласањето за избор на членови на Советот на општина Тетово за остатокот на изборниот период, кои се одржаа на 20 август 2022 година. Под точка 1, на гласањето за кандидати за членови на Советот на општина Тетово, одржано на 20 август 2022 година, по конечноста на постапката за гласање, сумирање и утврдување на резултатите и истекување на законските рокови за поднесување на приговори, се потврдува конечност на резултатите од гласањето за избор на членови на Советот на следната општина: општина Тетово. Во општината, по точка 2 од овој заклучок, Општинската изборна комисија да постапи согласно член 136, став 3 од Изборниот законик, веднаш, а најдоцна во рок од 24 часа од денот на нивната конечност, да ги објави конечните резултати од гласањето одржано на 20 август 2022 година. Точка 3. Овој заклучок да се објави на веб страницата на Државната изборна комисија. Сега ќе ги објавам мандатите. СДСМ, 1953 освоени гласови, два освоени мандати. ВМРО-ДПМНЕ, 3332 освоени гласови, четири освоени мандати. ДПА, 1058 гласови, еден освоен мандат. Интегра, 161 глас, нула мандати. Група на избирачи Агрон Заими, 206 гласови, нула мандати. Алтернатива, 1118 гласови, еден мандат. Алијанса за Албанците, 777 гласови, нула мандати. БЕСА, 9620 гласови, 12 мандати. ДПТМ, 327 гласа, освоени гласови, нула мандати. Група избирачи Елмедина Абдулахи, 675 освоени гласови, нула мандати. ДУИ, 8795 гласа, 11 мандати. ЦЕР, 371 освоен глас, нула мандати. И Левица, 646 освоени гласови, нула мандати.